Нова победа и тоа убедлива во полуфинале против Брест. Очекувавте ли дека ќе биде вака на овој меч? Сигурно не, затоа што секогаш тие натпревари со Брест Мешков поминале тесна во равноправни дуели, така да мислеле ќе биде потешка, али има зашто. Брест имат повредени играчи, тоа е многу важни играчи за нив, и они не издржале темпо сите 60 минути, така да на крај двоцифрен резултат. Среќни сме, али продолжим понатаму да во финале одиме по уште еден пехар. Загреб или Цеље? Сеедно нам, затоа што две екипи добри и ти не можеш да бираш кога таков соперник, противник. Нема проблем со кој играме. Ако ти сакаш да победиш, тебе не треба да бираш кога сакаш, тебе треба да излегуваш и правиш своја работа. Оваа добра игра денеска може да се задржи недела и потоа следната недела против Тилк? Да, али сакаме да биде уште подобра. И сега ние во нагорна линија, уште незавршена работа како сакаме да изгледаме, али на добар пат сме. Фала, се гледаме.